Вика, много нервозни сте на сватба, вика. Ќе се пуштаме по скалија. Не, со овој не, ама со други може. Тие шо имат по скалија, тие се и за по скалија. Thank you.
Thank you.
катере за тоа. Не се спојува. Откај е Балкан тој университетот? Може да одиш, ама да сватиш па круг треба. Одем круг по мишлење. Треба да кружиме, треба од дома од доле да идеме. Нема ни тротуар. Овде надоле има тротуар. Не, не, од кај кале треба надоле да идеме. После се прави пат. Ајде бе, ке возиме. Ја, знаеш, само на пролаз. Затворен е капијата. Лево, затоа ја патот ќе го направи од бихолница.
чака на косовата. Ја порано бев во оваа касарна, служа војска. Да. И знам дека тој аквадуктот можевме внатре да го видиме, а сега не знам дали може да го видиме. Мапа не за тоа, за тебе за пешачи и тие стајано. Пешачи и сте по заточен. Стај за кола, ке те носи по-далеко. Не за... Ке нас има посебно за точаци, посебно за коли, посебно за воз, за автобус. Дека стакло има.
мислам ќе го видиме после тамо право кога идеме на него. Координатите што му се на Google Maps точни му се? Покажа
слушај, тука некој паѓа пешки. Ама овој вече не е добар пат. Что-то, ну вот, где нас...
Thank you.
ću ja tamo. Thank you.
Откуда немате тоа? Thank you.